Општина Новаци денеска беше домаќин на завршната конференција на проектот Жива историја, жива природа 2, кој имаше за цел да се зајакне соработката помеѓу општината Новаци и грчката општина Алмопија, за да се промовираат и да се заштитат природното и културното наследство на оваа прекогранична област. На средбата помеѓу градоначалникот Лазар Котевски и градоначалникот на општина Алмопија од соседна Грција, беше направена рекапитулација на реализираните активности во рамките на проектот. Тука спаѓаат до завршување на проектот за Свети Димитрија, црквата во село Градешница, поставување на патеки, обележување и уредување на партерното, овај, партерно уредување на река Коњарка, која веќе ќе се заврши, во завршна фаза е. Έτσι μας έδωσε τη δυνατότητα το πρόγραμμα. Проектот ни даде можности да се запознаеме со општината, со луѓето, како и со историјата на двете општини и си одиме со добри искуства и со позитивни впечатоци од соработката со општината и со градоначалникот. Проектот Жива историја, жива природа 2 беше финансиран од Европската унија во рамките на програмата за прекогранична соработка помеѓу Македонија и Грција. Општина Новаци и општина Алмопија реновираа добра од културно значење, забележаа патеки, изголемија понуда за посетители на овие општини. Ние се надеваме дека се ова ќе има поголемо економско влијание, влијание за економски развој на овие области. На денешната средба помеѓу градоначалникот Лазар Котевски и градоначалникот на општина Алмопија од соседна Грција беа најавени идните заеднички активности кои се планирани да се спроведат во двете општини. Денес имаме договорено во наредните проекти ќе правиме уредување на теренот во делот на Кајмакчалан. Општина Алмопија има во проектот аплицирано за скијачки центри. Ние ги уредуваме тие терени затоа што одиме со овај алтернативниот селскиот туризам. Сакаме да ги тие спомен обележја да бидат достапни до нашите туристи, до нашите посетители. Λοιπόν, για το επόμενο πρόγραμμα, За следниот проект што аплицираме, ο δικός μας δήμος έχει ένα μεγάλο στοιχείο του που αφορά τον ιαματικό τουρισμό, τα ζεστά νερά. Туризмот што го знаеме сите, жешките води на Лутра, на бањите Лутра, Пожар, που θέλουμε να τα кои сакаат да ги поврзат με το χιονοδρομικό со скијачкиот центар Кајмакчалан και έτσι ο επισκέπτης и посетувачот што ќе дојде таму πραγματικά να συνδυάσει да може да ги поврзи топлите термалните води, και το χιόνι. Но и снегот. Проектот Жива историја, жива природа 2 е само доказ како историјата и природата може да се поврзуваат и како може одлично да се соработува.